УЧК, УЧК. УЧК, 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 УЧК. O sole mio. Затоа Македонија ви нуди шарени бермуди, со скинати гаќи станавме дунди, кои секој ги клеца од Бугар до баба Меца, од Француз буљаш, Германец лаж го, до Американец што не прца страшно. Па така кај лажат и крадат, имаат вошки, на народ му даваат трошки, се пуваат, ќе се врателе тие, а не знаат дека ги чекаме ние на 8 мај да ги ебеме до крај. Се извинувам вака на оралниот одраз, ама на тоа ме натера мака кога гледам луѓето по контејнери што јадат, мувлосан леб во уста што ставаат, додека фраери од власта дрпаат без усул, купуваат центри со пари од буџет. Од балкански лидер не направија џуџе, уништија се што имаше вредност и сега пред народот глумат чедност, а чедни се ко порно глумица стара што секоја кара ја црти ја врти, ама со 100 грама шминка, пластични цицки безброј, сите мислат дека се некој, затоа секој на своја, криминалците мој на мој, мој до мој, мој кај мој, мислам поетски збор, каде што милно ги карам, за паштуси ги корам, а во пекол има да горам, ако лошо мислам, па јас не сум таков, жими у гаќиве краков, дотерани ко ѕвезди од Холивуд се тие, ама душата од криминал им гније, колку мајки од нив плачат и деца немаат кај да се вратат, од домовите им направија пепел, растурија семејства со коцкарници и дрога, само за да живеат на висока нога. Ама не знаат дека парата е клета, ќе ги гроби илјадници ќе лета, и не само нив, туку и поколенија нивни, од клетвите на сите што им се кивни, на сите што умреа од огин и пламен, од вирус и болка, од рак гаден, на сите што им скратија нивно платено чесно со даноци и такси, а го украдоа од буџетот Макси, низ тендери и повици лажни со поштрпи од 7 милиони евра, со ископи дубари што не трпат папир, со судии, обвинители, со странци и странски криминалци, со самиот ѓавол кој го дружеа и сите разни курци, палци, за азно и злато незаработено и клето. Е па, господа драги и немили, се што е лошо и на крај не трае вечно и казната го стига секој од вас на душманскиот погром што ни го сторивте, што не умревте и уморивте, што не запаливте и закопавте, задолживте и предадовте, стигна конобарот со сабјата крива и ќе ве удри по шија, па кому иде, кого удрам не жалам, да ви го папне салам. Така ви го реков, ви го срочив насред очи, а требаше да биде ова целото една милна коледарска песничка детска на мајка ви в џопок. Излегол таче, па квичи, плаче, ко некое маче, маче каракаче, да не речам прасе, да не речам ќурка, на партиска журка, се жали на бина, зелени си скина, дека медиумите не го сакале, само со него се акале, го дупеле и шучеле по чело и ќеле, па се пикале по подруми и таму си плачеле, против него квичеле, ама ќе дошло време, тој пак ќе се врател и демократија немало да крател, а истите медиуми рака ќе им дадел, да му ја цуцнат, да му ја шмутнат и да не се бунат. Ако некого увредел, тој ќе се извинел, ќе кажел извини, додека лапа тендери фини. Извинете, медиуми, што не донесовте на власт, па се изнајадовме мас, товаревме магаре до небо, место хемон ви дававме плацебо, наместо правда добивте карма, карма, ко на бабата сарма. Наместо пасоши, кур со уши и мењуши, наместо здравје чукавте во дрво, наместо македонски зборевте само албански прво. Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Е па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова преку Тасевски шоу да стане нешто многу подолготрајно, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте! Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе две сезони, морам да ви признаам, седев со многу говеда, кои што лажеа и не заебаваа, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно, не им ни биле чесни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на Преку Тасевски шоу.